Добар ден на сите. Еве, денеска сакаме да промовираме уште еден проект од мојата изборна програма и од изборната програма на кандидатот за градоначалник на општина Чаир, а тоа е реконструкција и проширување на булеварот Никола Карев, почнувајќи од овде, од семафорите пред Америчката амбасада, па се до мостот на Битпазар, некаде во должина од 1200 метри. Со реконструкцијата и проширувањето ќе се добие нов модерен булевар, кој што ќе има четири коловозни ленти, велосипедски и пешачки патеки околу него, ќе биде исто така со вертикална и хоризонтална сигнализација, и исто така ќе бидат поправени долу и подземните инсталации, фекална, атмосферска канализација. Така да, ова тесно грло, кое што е досега во градот Скопје, сметаме дека ќе биде проширено и дека ќе се надмине гужвата на сообраќајот кој што е на оваа улица. Сигурно дека нема целосно да биде решено, меѓутоа во голем процент ќе се допринесе за поголема проточност на возилата на овој булевар, а воедно ќе се зголеми и безбедноста на учесниците во сообраќајот, и на возилата, и на пешаците, и на велосипедистите, а исто така ќе се подобри и екологијата во овој дел на градот Скопје. Би сакал да потенцирам дека овој булевар ќе го правиме заедно со идниот градоначалник, а сега кандидат за градоначалник на општината Чаир од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, така да тоа ќе биде во една заедничка соработка и заедничка реализација. Покрај овој проект, ние имаме и други проекти кои што се во мојата изборна програма и во изборната програма на господјата Нермине, а тоа е проширување, реконструкција на булеварот Македонско-Косовска бригада, на исто така реконструкција на улицата или булеварот Ферид Мурати, реконструкцијата на булеварот Лазо Трпковски, а исто така и довршувањето на булеварот Втора македонска бригада, која што е помеѓу Бутел и помеѓу општина Чаир. Тоа се главните проекти кои што сакаме да ги реализираме и кои што планираме да ги реализираме во нашата изборна програма. Благодарам.